телевизијата е магија, ретко кој може да каже дека не поминува и по неколку часа пред екранот. Но како да се остане на каналот подолго време, а да не го промени гледачот? Колку се потребни иновации во светот на брзиот развој на технологијата? На организираниот форум за медиуми, учесниците земји од Европа и од Балканот секој со истите прашања: како да се победи конкуренцијата, како до подобар производ и до подобра заработувачка. На форумот учествуваше и националната телевизија Канал 5. Направивме компарација колку е маркетинг колачот во Македонија, кој што е мизерно мал, свати луѓето се шокирани дека во Македонија има приближно 60 телевизии, навистина не знаат како функционирате, како вие работите. Им ги кажа проблемите и предизвиците со кои што се соочуваме сега: мал пазар, многу телевизии, нелојална конкуренција, непочитување на закони, огромна пиратерија, гледаме странски канали и регионални канали кои што немаат право да се емитуваат во Македонија. Една српска телевизија имаме супер соработка, N1 од Београд. Канал 5 ќе направи сега еден проект, веќе го почнува да го нуди, кој што треба биде забавен, кој што ќе го зголеми пазарот. Мислам дека ќе удриме на екс-југословенскиот простор, заедно со уште две земји, Бугарија, најверојатно и Албанија. Организаторот на настанот вели дека се важни ваквите форуми, бидејќи тоа е единствен начин да се види кој е понапред и што може да се научи. Гости кои што се тука да го дадат своето мислење за тоа како функционираат работите таму и гледајќи како функционираат тука, што според нив може да се направи. На друга страна од настанот е Байер Салон, што го викаме, значи делот каде што едни од најголемите успешните продукции, контент креатори, медиуми кои што имаат потенцијал да се развијат интернационално, ги представуваат своите услуги и своите производи. Медија форумот се организира по втор пат во Македонија.